Прилепчани за прв пат по децении чекање и голем број неисполнети ветувања конечно добија магнетна резонанца во општата болница. Бенефит од овој долго очекуван уред за дијагностика ќе имаат околу 120.000 жители од Прилеп, Крушево, Македонски Брод и другите помали општини. Граѓаните од регионот за оваа услуга сега нема да мора да патуваат во Скопје или Битола. Апаратот од денес е поврзан во националниот електронски систем Мој термин и во ПАКС системите. Апаратот за магнетна резонанца е набавен како дел од ИПА фондовите за нашата држава за справување со здравствени закани, а зајакнувањето преку овој проект продолжува и во други здравствени установи. Во изминатиот период е спроведена обука и пробни снимања од лекарскиот тим и другиот медицински персонал кои што се целосно подготвени да им ги пружат услугите на своите сограѓани и со тоа да обезбедат најдобра здравствена услуга. Освен за набавка на опрема се работело и на специјализациите на лекарите. Во изминативе 4 години на специјализација биле испратени 40 лекари, од кои само во последната година имало 26 специјализации и четири субспецијализации. Тоа е достигнување кое значи доопремување на болницата, подобрување на здравствените услуги кон пациентите, подобра дијагностика. Ќе продолжиме да инвестираме пред се во стручен кадар, опрема и инфраструктура. Но министерот за здравство не даде конкретен одговор за тоа дали и колку нови лекари и друг медицински персонал ќе се вработи оваа година во болницата. Ниту тоа дали и кога итната медицинска помош во Прилеп ќе добие нов современ објект, затоа што постоечкиот е стар скоро 100 години и е во катастрофална состојба.